Ovive, gost snimaše video zapis od za pesnata Čuvajnega Bože. Imeno pesna koja je napiša za svoje tragično zagina druga rodectvo to Igor Gelić Gešo. Na denot na nemilata slučka, na jednogodišnjot pomen, na negoviot drugar, tajzi so mnogo te prijatelji od dado počet za nivniot Gešo, so to što ovoj video zapis ke bide ušteden moment za njegov večen spomen. Spotot za emotivnata pesna Čuvajnega Bože se snimaše v Kumanovo i okolinata, kaj stadionot na FK Karpoš od Kumanovo, v koji Gešo ima igrano, i na gradskite grobišta v Kumanovo, kade sega to i počiva. Za site tri dena, додека се снимаше за реализација на овој видеозапис, Куманово ја даде својата поддршка за да се памети нивниот млад трагично загинат сограѓанин. Општината на Куманово, пријателите и сограѓаните, фамилијата и сестрата на трагично загинатиот беа поддршка и дел од видеозаписот Чувајнега Боже. На спотот работеа Александар Пауновски како продуцент, Александар Ивановски организатор на снимање, Кристијан Теодоров како директор на фотографија, монтажа Бринсис, а сценарио и режија Дарко Манасиевски, Желе. Песната е работена од Тајзи и Роберт Пилпилов како музички продуцент.